Фирмите се уште имаат можност да поднесат годишни сметки. Централниот регистар на Македонија денеска ги подсетува правните субјекти основани согласно Законот за трговски друштва кои што го пропуштиле рокот за поднесување годишна сметка за 2016 година во хартиена форма. Можност да поднесат годишна сметка имаат и преку системот за електронско поднесување. Истата може да искористат заклучно до 15 овој месец. На истекот на рокот следната недела во среда, Централниот регистар ќе врши прием на годишни сметки за 2016 во хартиена форма и тоа за трговци поединци и самостојни вршители на дејности. Приемот ќе се врши во сите регистрациски канцеларии ширум Македонија во периодот од 8 часот наутро до 20 часот навечер. Инаку на 15 март истекува и рокот до кога граѓаните што во текот на минатата година остварили дополнителни приходи имаат обврска да поднесат годишна даночна пријава. Подсетувањето го упатува Управата за јавни приходи, од каде прецизираат дека обврската се однесува на сите граѓани кои во 2016 година, освен плата или пензија или приход од земјоделска самостојна дејност, остварили и дополнителни приходи по неколку основи. Годишната даночна пријава е бесплатна и може да се превземе од веб страницата на Управата за јавни приходи.